Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ја грешното. Дојдете, оти се е веќе готово. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Кога луѓето пловат по разбрануваното животно море, носени единствено од своите телесни похоти, кога скалило по скалило слегуваат до дното на животот раководени од страстите и пороците, кога секојдневно мечтаат за земните сладострастија и за умножување на своите распадливи богатства, единствено нешто кое може да ги избави од оваа погубителна состојба е Христовиот повик и допир. Имено, таков повик и денес упатува Спасителот до сите нас, кога во прочитаното Евангелие го слушнавме свечениот повик за навечера, повик кој со истата јачина 2000 години допира до нашите уши, а кој гласи: дојдете, оти се е веќе готово. Овој повик за влез по Царството Небесно е повик со вечна утеха, вечна надеж, дека Спасителот никогаш не заборавил и дека Он постојано промислува за нас и нашето спасение. Овој повик е доказ дека вратите на Царството Небесно се секогаш отворени за секој еден кој ќе пројави искрено покаяние, кој ќе пролее очистителни солзи за своите гревови и кој искрено ќе побара да влезе во тоа царство. Но само ако го исповеда името Христово во целата негова чистота, онака како што учи православната црква. Зошто овој повик е толку многу привлечен за нашата душа? И зошто нашата душа сакале ние или не, постојано тежнее за вечната вистина, за соединување со Бога и за влез во Царството Небесно? Одговорот на овие прашања е премногу едноставен. Бог проникнува и во најскриените делови на нашата душа, во секое нејзино делче кое е исполнето и со згротчена крв од гревовното ѓубре. Затоа неговиот повик за нашата душа представува нејзино обновување и воскресение. Тој повик во нашето срце ја разбудува ненаситната глад, неизгасливата жед, па ние со сласт ги примаме неговите зборови кои влегуваат во нашето срце. Како капки од небесен дожд кои изобилно паѓаат врз сувата почва, слушајќи го повикот за влез во Царството Небесно, потребно е да заборавиме за телесната храна, за пиењето, за сите наши телесни потреби, па да ги преиспитаме сите наши активности и да дадеме правилен суд дали нивниот стремеж е влез во Царството Небесно и средба со Господа. Овој Христов повик низ целата Вселена се слуша 2000 години. И се додека трае светов и веков, овој повик ќе ги трезнее душите и срцата на сите оние кои заталкуваат од тесниот пат и тргнуваат по широкиот пат кој води во вечна погибел. Светата црква секогаш ќе ги повикува луѓето да влезат до Царството Небесно, кое се открива во срцето на секој вистински христијанин и носи мир, спокој, неискажлива радост. И светиот апостол Павле, кога неуморно насекаде го ширел Божјото Слово, на сите им нагласувал дека Царството Божјо е правда и мир и радост во Светиот Дух. Според тоа Царството Божјо, кое се вселува во нашите срца и каде што сите ние треба да се најдеме по нашиот земен живот, е праведен живот, согласно Божјиот закон. Тоа е мир и спокој за човечката совест, каква што може да даде само Господ. Тоа е тивка радост, зашто преку него го спознаваме Господа, веруваме во него, одиме по него, го носиме во себе. Тоа е плод на мирна совест, сопатник на секој еден кој живее во Христа и со Христа. Тоа Царство Божјо, кон кое не повикува денес Спасителот, е толку многу блиску до нас. Потребно е само да ги отвориме вратите на срцето, да го прифатиме неговиот повик
па да постанеме наследници на тоа царство. Па и самиот Господ сака тоа царство да постане достоинствено за секое верно срце. А за да влеземе во Царството Божјо, а во исто време тоа да слезе во нашето грешно срце, па тоа срце да почне да живее со Христа, потребно е пред се да го посакуваме. Како? Онака како што направил блудниот син. Тој посакал да се врати под покривот на родителскиот дом и се вратил. Каква радост доживеал во прегратките на својот татко. Каква радост и нас не очекува кога би посакале да го прифатиме повикот и да влеземе во царството на нашиот Господ. Сите наши срца треба да посакаат за секогаш да се соединат со Господа, зашто Господ наедноставно не вика дојдете, значи не исклучува никого, не е направена ни најмала селекција на одбрани гости или пак почесни поканети, не се презрени ниту сиромашните, ниту бедните, ниту болните, ниту бездетните, не се понижени ниту гладните, ниту жедните, ниту натажените. Апсолутно сите се повикани да влезат во Царството Небесно со еден единствен збор. Дојдете. За жал, самиот Господ ни сведочи дека многумина не го прифаќаат овој повик. Како тогаш, кога Он живеел на земјата, така и сега. Кога овој повик се упатува од Светата Црква, Господ не повикува да го поделиме со Него својот живот, вечниот, небесниот живот и вечната радост. А ние говориме, да, Господи, ќе дојдеме, но ќе дојдеме тогаш кога ќе завршиме со своите земни обврски. Ќе дојдеме тогаш кога ќе престанеме да се радуваме на своите земни достигнувања и кога ќе се наситиме со своите богатства. А бидејќи таа наситка очигледно нема крај, тогаш, Господи, прашање е кога и дали некогаш ќе дојдеме. Впрочем, во својата занесеност, во служењето на гревот, Твојот повик, Господи, некако како да ни пречи, зашто представува разбудување на нашата совест, а тоа значи дека ние ќе треба да се самоосудуваме за своите постапки, а тоа не ни оди во прилог. Оти луѓето не почитуваат вакви какви што сме, заглавени догуша во грев и скаменети во своите срца. Затоа Твојот повик, Господи, и ден денес не е добре дојден меѓу нас, но во секое срце се крие љубов, зашто таа е всадена уште со нашето создавање. Токму Христовиот повик треба да ја распланти таа љубов. Нашите срца се тесни, а треба да бидат широки, за да можат да ги прегрнат и оние кои ги любиме и оние кои ни се непријатели. Да ги прегрнеме со жртвена љубов која не знае за граници, но ние не сме такви, а не се ни трудиме да постанеме такви. А животот си врви. И ние си врвиме покрај животот, зашто не сме способни да го живееме животот како што треба. Колку убаво Господ ни вели, барајте го најнапред Царството Божјо, не ни вели, се друго ќе ви биде одземено, напротив, се друго ќе ви биде придодадено. Само ако вие умеете да го живеете животот како што треба, ако умеете она што јас ви го давам, да го користите како што треба, и ако го слушнете мојот повик, дојдете и се повикате на Него. Во својата гревовна закоравеност се уште не можеме да сватиме дека Спасителот Христос прими човечка плот и дојде на земјава за да ни даде живот, и тоа живот во изобилство. Таа сета земја да постане наша татковина, а не само некое нејзино мало парченце, секое дело, секоја творба и секоја патека да постане наша, а не само некое малечко и беззначајно нешто, кое ние можеме да го направиме во нашиот краткотраен живот, прифаќајќи го Христовиот повик за влез во Царството Небесно. Треба да знаеме дека на крајот од животен пат не очекуваат пресладките Христови зборови. Радувајте се, веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата.
Овие зборови се прекрасна гаранција дека на крајот на нашиот животен пат не очекува вечен живот со Христа во постојано општење со својот пресладок Господ. Токму кон ова ветување денес не повикува Спасителот. Затоа секое наше срце нека биде предадено на Господа. Со Христа да живееме до крајот на нашите дни. Со Христа да влеземе во вечниот живот и со Него според Неговата милост да пребиваме во бесконечни векови. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме грешного.